Кой си знае, си знае. Ето би. Днеска клубът го реализира вторият надпреварова година за практично стрелащо. И да ви го представам Игор. Игор е дългогодишен член в клубът. И той е днеска и понатом ќе биде главен директор, судия за наставните шо ќе се отвиват в клубът за практично стрелащо. Како што бевте запознаени, членовите шо се в клубът веќе ги знаат правилата, но сите други членови што се нови в клубът шо ќе се надпреварува днеска, правилата ќе бидат презентирани, ќе бидат кажени зоните за движење и пред секој настан, пред секој полигон ќе има презентација. Од наша страна сакаме да се внимава при ръкувањето со оружје, оружјето да се третира секогаш како полно и да се пазат мерките за безбедност. Зони во населиштето ќе има две зони: зона за публика и зона за надпреварувачи. Зона за публика е зоната каде што од влезот, десна страна и ова зона до траките. Додека за надпреварувачи зоната е зоната позади масата, каде што има место каде што се средува опремата и надвор од траката. Тука може да се движат слободно надпреварувачите. Имаме полигони кои се обележени со црвени траки или црвени летвички. Во тие летвички внатре може да влезе само надпреварувачот, судијата, помошник судијата и евентуално, не да боже, медицинското лице. Сниматели, во случај да имаме, ќе треба се движат надвор од црвените траки, тие црвени ленти. Место за промена на оружје, во случај да има потреба од промена на оружје, за пиштол, е оној чадор онде, треба да се изврши безбедна проверка, празнење и да се предаде оружјето во случај да има промена на оружје. Додека за тие што користат пушка, има поставена маса, оружјето ќе се биде одложено на масата и таму ќе се изврши проверка, ќе се земе оружјето, ќе се користи и ќе се врати повторно. Полнење и празнење на оружјето е дозволено исклучиво само на местото определени на самите полигони. Се слуша судијата во секој дел од настанот. Ако судијата ви каже полни, празни, било што да ви каже или стоп, морате да постапете во истиот момент по тоа што ви е наредено. Од аспект на медицински персонал, во моментот го имаме Златко, тоа е медицински техничар, и имаме уште неколку суди, помошници суди. Сите тие се обележени со портокалови траки, како што има моментално Игор. Тие може да се движат било каде низ стрелиштето. Додека надпреварувачите, ако сакат да влезат во средината која што е определена за публика, мора да го извадат пиштолот и да го остават во ташничка или кутија. Во спротивно не може да се движат внатре. Оружјето се носи цело време празно, без рамка во оружјето, а рамки може да носите на вас било каде. Полнењето на амуниција се прави во зоната која што се става опремата, додека оружјето, како што кажавме, можеме само да го чепкаме во таа зона. Доколку нема прашања, поставете опремата. Значи, прва рамка 6 куршуми, втора рамка 12 куршуми и сите надпреварувачи на првиот полигон да ви биде објаснен полигон. Ви благодарам.
Да, отвора. Тебе се тук. Ако има нещо, каснах те. Пак, първият полигон ни са овие 3 метри. Стартна позиция е тая линия тук. На всяка судия, да оружието се пълни с първата рамка от 6 куршуми. И трябва да се ангажират сите 3 метри с по 2 куршуми. Стриктно по 2, ова е ограничено будување, не може корекция да се прави. Секој нареден има процедурална грешка до 3 секунди и се будуваат най-слабите во метата, ако има 3 или 4 погодоци. Првата група. Цетковски Златко, Додески Игор, Јорджиевски Игор, Исмиловски Оркан, Лубески Христијан, Милошевски Добре, Петковски Борче, Собашевски Александар и Зечири Енис. Овие 8 души да останат тука, останатите повлечете се, после ќе ротираме. Дали си спремен? Внимание! Навлака, тригер, холстер. Браво. 20-28 време. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 3, 4. Следен сум јас. Load and make ready. Are you ready? Stand by. Show empty, slide back, holster. 23-93.
покажи празен. Навлака назад, футрола. Range is clear. 2.79. Има фатим на ця. Де е звънък? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Линия. Овде е 3. 3? Не. 3, 4, 5. А, 3, 4, 5, да. 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 3. Колко? 3, 3 негативни. 3, да, не слушат. 1, 2, 3, 4, 5, 6. И овде е 3 негативни. 3. Крайен. 31, 79. Are you ready? Yes. Stand by. Това е премия. Това е премия. Range is clear. 24.86. Браво, браво, браво. Парашут. Браво. Един. Браво. Браво. Нула. Браво. Нула. Браво. Това е най-добро. Дечки, пакуйте се, може сите дома да си идете. Проф е Лара. А шо днища на тако ти падне? От там отръгни се от тази страна. Е, па аз пишно ке покажи. Имаме 3 рамки. Рамките, вземи ги само. Твърди рамките. Денес на стрелището Камник се одржа стрелаштво во надпревар, во практично стрелаштво. Па тука покрай мене и една личност, нели, без која не би можел да се одржи овој надпревар. Па ќе се представи. Повелете?
Здраво, значи јас сум Златко. Да. Денеска во улога на медицинско обезбедување на целиот натправ. Така. Која е вашата улога денес? Како што кажавме, значи станува збор за практично стрелаштво, турнир во практично стрелаштво. Па така, значи работата со оружје со себе носи свои ризици. Така. И мојата задача денеска беше само да се грижам, да се помине во најдобар ред и токму настане некој инцидент да реагираме правовремено. Така, вие обично присуствувате на овакви надпревари. Се имали случајно до сега во вашата кариера да има некоја повреда настаната од стрелаштво? Во практично стрелаштво, во турнирите не. Така. Значи, службено таму каде што работам, така, се случуваат инциденти, но овде, значи професионализмот, значи на организаторот е на високо ниво и сите, значи сите ризици се минимализирани. Се минимализирани, да. Така. Добро, ви благодарам и ви посакувам да немате никаква работа на вакви надпревари. Тоа е тоа, значи. Благодарам и на вас. Се ново. Полигонот 2 е сценарио полигон. Сценариото е вака. Ти си келнер во познат ресторан, твојот пријател кој е гостин во ресторанот, те информира дека вооружени мажи што току извршиле вооружен напад во ресторанот и држа заложници. Одбрани се себе си и заложниците. Која е процедурата? Полнење на оружје, ова е стартната линија, црвената линија тука. Кога полниме оружје, сме завртени во ова страна. Кога полниме оружјето, ќе се вртиме кон масата, према гостинот, и држиме во рака тестери пенкал. На знак на бибер ги фрламе и се вртиме на страната на која е фотролата. Значи, ако сте десничар, се вртиме на десна страна. Ако е левичар, се вртиме на лева страна. Кога ќе се свртиме, ги ангажираме од оваа линија. Прва мета, втора мета, трета мета. Thank you.
Тото е било. Дисквалификация. Цуки. Го свърте така? А? Го свърте? Свърте према мене. А, према мене. Готово, дисквалификация. Почетна позиция. Ни ова линия. Оружието е пълно. В отрова на сигнал, на звучен сигнал се ангажират първите две мети, скрияните. Потоа оди на третата мета 10.
се пукаат ови гонгот и двете мети. Освен това, ако ще ставаме, ще взимам рамката и 2 по 15. Ако нема прашања, проба група, тогаш нека се спрема за такмичење. Ќе поразговараме со уште еден од надпреварувачите на денешниот куп, како да го наречам, практично стрелаштво. Ке сакате ли да се представите? Јас сум Павле Димовски. Од каде дојдете? Од Гостивар. Прв пат сум на вакво напреварување. Повеќе пукам во снајперските дисциплини, во таргет и во опен рајфал. Така, денеска само во пиштол? Пиштол и ПЦЦ. И ПЦЦ. Да. Во која дисциплина бележите поголем успех? Во ПЦЦ доста поголем успех имав, со пиштолот уште малку имам. Треба... Прв пат учествувате на ваков натпревар? Да, прв пат ми е ова. Прв пат и во едната и во другата дисциплина ми е прв пат ова сега што имам. Така, колку години тренирате? Со пиштол 2 години, последниве 2 години, а со снајперска пушка повише години, но десетина години на нас. Така, имате постигнато некакви резултати овде? Да, овдека во 300 и во 100 метри во таргет дисциплината имам трето место, второ место. Така, надвор од Македонија имате учествувано? Имам по Србија учествувано, меѓутоа таму не забележав некој резултат поголем. Така. Се надеваме понатаму здравје. Денеска, денешниот ден, како ви помина, според вас резултатите се уште не се готови. Што мислите вие? Ќе видиме, мислам дека во ПЦЦ може би имам некоја шанса, за пиштол тешко. Така. Иначе организацијата беше супер, клубот одлично организира, безбедноста на ниво. Така. Се помина во најдобар ред, тоа е најбитно за другото. Така, другото е... Да. Што да е Господ, ќе видиме. Да. Добро, ви посакувам многу успеси во наредните напреварувања, па се гледаме на некој следен натпревар. Фала ви многу, дај Боже да има што поише вакви. Е, фала. Еве, покрај мене е уште еден учесник на денешниот надпревар практично стрелаштво. Па да видиме да се представи. Ке сакате ли се представите? Да, јас Орхан Исмајловски од Скопје. Член сум на клубот, има скоро 2 години. Ова ми е првиот надпревар што се учествува. Така? И така не очекував нешто да биде добро, ама сепак убаво беше атмосферата, друштвено тоа. Така, како помина денешниот ден? Тешко, малку емоционално. Така. Имаше малку со емоции, не можав
трема. Трема, нормално да трема, тоа сакам да кажам за колку за прв пат. Трема, тоа, сепак хубаво што учествував тоа, барем да се праксирам да искуство малку тоа. Така, само со пиштол? Да, само со пиштол, само со пиштол јас, да. Прв пат учествувате на ваков надпревар? Да, на ваков надпревар, да, прв пат. Имаш и минатата година две пати, ама им избегав, зашто знам малку имам со тремата проблеми и тоа. Так, ама овој пат, фала му на лазе, ме замоли, па не сакав да го скушам тоа. Так, љубител на природата сте, предпоставувам, да, бидејќи сте и на ловот. Да, значи јас почнав како љубител на природата, направи викендица, па после нонстоп почна да ми искачат дивечи пред мене и ме натера, да, се ми се роди желбата да станам и ловџија. Некој ловџија во вашата фамилија? Првиот сум јас. Ти си првиот. Јас сум првиот. Вие го газите, го кршите мразот. Да, и татко ми тоа ми вика нонстоп, вика од каде ти, видете, искачам. Да, љубовта кога кон ловот, значи не прашува, едноставно таа доаѓа и се раѓа во нас ловците. Добро, ви посакувам многу успеси, па се гледаме некој нареден надпревар или па на теренот за лов. Фала ви многу и од вас. Фала многу, поздрав. Така, дечки, прво да ви се заблагодарам сите што земавте учество во надпреварот. Надпреварот заврши успешно, немавме никакви проблеми и така да продолжи во иднина. Безбедноста беше на високо ниво, се почитува сите правила, се почитува судиите, имавме дружба пред се, имавме позитивно искуство од целиот овој настан и се надевам ке имаме и други вакви настани во иднина. Сега е наред да се кажат кој што освил како будување, ке имаме будување групно, кај што ќе го објавиме на група и на страна. Овде само ќе се кажат од прво до трето место од двете категории. Така, даваме сега збор на главниот судија. Тој ќе го изврши доделувањето и ќе ги сопшти резултатите. Трето место во дисциплина службен стандарден пиштол Александар Субашевски. Резултат 142-64. Овели, честито. Ајде. Ало те. Ало. Второ место во дисциплина стандарден службен пиштол Драган Цветановски. Резултат 114-22. Браво. Овде Данијел. Прво место во дисциплина стандарден службен пиштол Лазар Петров 116-27. Во дисциплина пушка со пиштолски калибар, освоено трето место Павле Димовски, резултат 117,15 кругов. Второ место Данијел Цветковски, прво место Лазар Петров 111,25 кругов.